77-годишниот неготинчанец Вангел Јованов е роден во селото Ранци во Егејска Македонија. Тој имал само 8 години, кога грчките власти заедно со родителите го протерале од родното огниште. Вангел цели 69 години не бил во Ранци, иако досега неколку пати се обидувал да добие грчка виза. Јас сум од делот на Македонија, на крај на границата Македонија, кога ќе поминеш првин Лерин, па одиш Костур, па Воден, па Сорвич, тек после Кајлари. Имате ли имот таму? Имаме, се изгорено е, нема. Нашето село е три пати изгорено. Вангел сѐ уште не ја губи надежта дека ќе доживее да ѝ се врати на родната земја. Таму сака да отиде по 69 години, за да запали свеќи на гробот на двете починати сестри. Животната приказна на Вангел денеска беше слична со приказните на стотината учесници на основачкото собрание на Македон, Сојуз на Македонци по потекло од Егејска Македонија. Во него се обединија 10-те досегашни здруженија со цел признавање на правата на македонското малцинство во соседна Грција. Враќање на имотите. За Гркот е најлесна работа, затоа што ќе ти даде 10 евра и си се реши прашањето со егејците. Не, враќање на државјанство, ние да управуваме со имотот во Република, зашто ние сме нивни граѓани, не сме граѓани некоја туѓа земја. Од Македон се надеваат дека владата ќе постигне договор со властите во Грција за сите отворени прашања. Новоформираниот сојуз ја има поддршката на Светскиот македонски конгрес, како и на здруженијата на Македонци од Канада и од Белград.